За да станеш функционер во Македонија, одобрение да даваат САД, ЕУ, НАТО. Ова е предлогот на кандидатот на ДУИ за председател на државата, Бујар Османи, кој во интервју за Косовска телевизија најавува така наречен витинг на носителите на политички функции преку меѓународен одбор. Практично, за да можеш да имаш функција, според предлогот на Османи, Амин треба да ти даде меѓународната заедница. Ќе биде дел од мојата платформа како председател да има ветинг за сите носители на јавни функции. Што значи тоа? Меѓународен одбор кој ќе ги проверува во две насоки носителите на јавни функции. Една во безбедноста, дали имаат некаква врска со рускиот интерес. И втора, со корупцијата и организиран криминал. И ќе бараме НАТО, ЕУ и САД да бидат во тој одбор поради безбедносното прашање. Овој одбор дава сертификати на секој носител на функција, почнувајќи од нас самите. Според делот аналитичарите, ваквата изјава и предлог на Османи се спорни по многу прашања. Особено зашто интегративците тоа го најавуваат сега, иако се на власт 20 години. Тоа до сега можела да го направат, а од друга страна се поставува прашањето зошто немаат доверба во македонските институции да прават ветинг. Зарем не веруваат во институциите со кои безмалку две децении владеат. Професорот Звонимир Јанкуловски за Алфа вели дека целиот концепт, целата замисла е небулозна и не се соодействува со фери демократски избори, со кои нормално се соочуваат идеи кои се различни, како по одредени прашања од геополитички карактер, така и по политички прашања, за начинот на кој ќе се гради демократијата и како политичките проблеми во државата ќе бидат решавани. Ваквата идеја директно задира во суверенитетот на државата, смета Јанкуловски. Се што прават, начинот на кој размислуваат во основа, го прават суверенитетот на државата доста флуиден и го доведуваат во прашање незиното независно водење на својата внатрешна и надворешна политика. Всушност и контекстот на начинот на кој се обреќа Бујар Османи и местото каде што е даден изјавата, едноставно не знам во кој политички амбиент се обидува да ги добие гласовите, чии гласови се обидува да добие во председателската кампања, освен оние на граѓаните на Република Македонија без оглед на етничката припадност. Јанкуловски посочува дека изјавите на челниците на ДУИ покажуваат полтронство и недоверба во институциите кои ги градела Македонија. Со ваквите изјави, ДУИ, иако се долги години на власт, покажуваат дека речиси и ништо не сработале. Професорот за Алфа вели, ако ДУИ бара некој друг да одлучува за она што значи политички амбиент во државата, е контрадикторно со тоа што они велат дека се проевропска партија. Односно, како ќе ја водат кампањата за проевропската Македонија, кога едноставно тие самите го одрекуваат европскиот карактер на државата?